Наскоро радикална промена на стратешкото влијание на Балканот и во Македонија предвидува лидерот на Единствена Македонија Јанко Бачев. Значи, ќе дојде правото влијание, а тогаш ние како Македонци внатре ќе знаеме да си ги средиме сите состојби. Значи, тие геополитички околности ќе се менуваат и на Балканот, и во Македонија, и ќе си дојде тоа влијание природно од страна на Русија, и тоа ќе се случи многу бргу. И во тие новонастанати околности, Единствена Македонија ќе знае како да ги заштити националните интереси. Според Бачев, националниот идентитет и интерес Македонија може да го сочува само преку стратешки сојуз со Русија, нешто што е клучна определба на неговата партија. На една страна ги имаме ВМРО-ДПМНЕ и СДСМ и нивната ориентација за НАТО и Европската Унија, што подразбира либерални вредности. Значи, ВМРО-ДПМНЕ и СДСМ се за прифаќање на тие либерални вредности. Што значи тоа? Хомосексуализам, истополови бракови, посвојување на деца од истополови бракови, промена на име, идентитет, јазик, култура. Од друга страна сме ние како Единствена Македонија, стратешки сојуз со Русија и членство на Македонија во Евразиската економска унија и прифаќање на традиционалните вредности. Вредности базирани на традиционализмот, семејни вредности, национален и религиски идентитет, одбрана на името, јазикот, културата, бидејќи, еве, гледате, Русија воопшто не го доведе во прашање нашиот идентитет, јазик, култура, така да сега народот има јасна слика. Од почетокот на годинава Единствена Македонија е во постапка за формирање на општински комитети во сите општини во државата. Таков беше формиран и во Штип. Плановите се моментално, како што кажав, формирање на Општинскиот комитет на Единствена Македонија за Штип, а понатаму формирање и на местните комитети, што значи партијата понатаму ќе се шири, проширува, ќе се систематизира и надополнува. Локални ограноци на Единствена Македонија во регионот беа формирани и во Проби, Штип и Кочани. Од партијата информираа дека интензивно се подготвуваат за настап на следните избори, а трката за место во парламентот ќе ја трчаат сами.